не, не. Искаш малце цеп. Mr. President. Сите ќе речкаш малце, сите ќе пеат. Ти нема да се слушаш. И после честит рожден ден, ти, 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 ти. А, придружни вокали. Храпничи вокали. Ќе пробаш прво? Смеам? Добро, ајде. Поле. Бур машината. А да запаливме? А да запаливме? 13 е часот и 20 минути, ја следите програмата на Универзитетското радио, тоа веќе добро го знаете. Во моментов пристигна и нашите први гости, онака музички, еве, ако сакате така да ги наречам. Тука е Кристијан Веловски и неговиот пријател, како се викаше? Стефан. Со нив ќе имаме така една посебно задоволство, ќе ни биде, нели, да ни запеат нешто, да можат и останатите кои што се тука во нашето студио да запеат заедно со нив, а зошто не па и вие дома. Но повеќето мислеа дека ова можеби е вистинското време да се пресече роденденската торта. Така? Така. Па и да се запее она роденденска песна и зошто тоа да не го направиме сега? Се разбира со помош на Кристијан и Стефан, јас се извинувам, добро. Само тортата е тука и пишува на неа, нели, Укло ФМ, среќен роденден, што нас посебно не радува, дека тоа е прв роденден кој што, еве, успеваме и вака добро да го прославиме. Свеќичката веќе е запалена. Па, што следи сега? Песна. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uklo. Happy birthday to you. Сега да ја дувнеме среќата, нели, онака како што е речено. Оддалеку. Оддалеку сите заедно. Љупчо. Нека ни е честит роденденот и да си славиме уште многу, а ние продолжуваме сега со нашата радио програма. Ќе одиме сега малку со музика, додека Кристијан се подготви и да можеме, нели, да запееме и со